Програми наменети за целата публика. Почитувани гледачи, добро вечер. Добре дојдовте. Еден мал краток вовет што ме гледате на оваа позиција. Значи имам гостин. Гостин вечерва во студио е Цветин Челиманов. Цветин, добро вечер. Благодарам за поканата. Благодарам што дојде. Ќе ми треба твоја помош. Поточно ми треба твоја стручна експертиза. И ќе започнам со еден мал подолг вовет. Синоќа беше прилично возбудливо во Сител телевизија. Ја бев сведок на тоа. Имаше интересен дуел помеѓу Драган Павловиќ Латас и господинот Зоран Заев, кој господинот Заев побара да дојде, иако јавно беа сите поканети, господинот Заев се најави, дојде, беше гостин и целото интервју имаше една чудна форма. За мене лично не ни беше нешто страшно, искрено да ти кажам, бидејќи сите рейтинзи се срушени откако Македонија е независна, ова се сите рейтинзи срушени. Што значи, и јас би сакал такво нешто. Не со мене. Немај, немај. Не, се договоривме така. Не. Добар си, добар. Сакам да кажам, беше доста чудно целата работа. Имено се целиот разговор беше на еден висок тон. Целиот разговор беше упаѓање едно во друго. И сега да ти кажам, вака, господине Челиманов, јас сум човек од радио. Една работа што научив во радио, кога имаш повеќе луѓе, су правили преноси со еден, со двајца, со 10 души, интервјуа, кога двајца зборат у исто време, не се разбира. Секој само себе се слуша. Ова е радиофонична теорија и секој човек што е во радиото знае добро што зборува. Публиката не. Никој од публика не знае. Во публиката што се случува? Сега психологија. Во публиката, тој што навива за едниот, го слуша тој. Тој што навива за другиот, го слуша другиот. Но никој не слуша што во суштина се збори. Значи, што беше темата вчера на разговорот? За што се збореше? Кои тези се изнесува? За тоа нема никакви реакции. Имаме реакции и од странци, што мене ми е најшокантно, а и разбирам од публика. Публика сака гладиаторска борба, сака крв, сака возбуда, нели, они уште го зборат дуелот помеѓу Бранко и Љупчо, како овој му кажал шмркашат и ово, оне, и на тоа се фати. Они два сата збореа за политичка платформа, како ќе биде Македонија, што ќе биде и така нато. Вчера немаше така. Ја од опозицијата не слушнав теза. Економска програма, што нудат на гласачите, што треба да биде, напротив, видовме некои други форми. Сево ова, ја би ве замолил, господине Челиманов, да се навратиме детално, бидејќи и едниот и другиот можат да се раскажат својата приказна, ама никој не може да ги раскаже двете приказни, затоа што треба многу фокус, треба, значи, најмалце 4 пати да ја следиш емисијата, 2 пати да го слушнеш Лата, еднаш да го слушнеш Лата, еднаш Заев, тоа да го повториш уште еднаш и да ги слушнеш двајцата заедно што се збори. Ке најдеш многу одговори зошто тој разговор отиде така како што отиде. Дека е многу лесно, нели, овој бил безобразен, овој бил безобразен. Но, секогаш треба, ја, нели, од која ќе спласнат емоциите, сега врискаат едни, протестираат други, окей, и ќе помине за 2-3 дена. Шо беше муабетот? Знаеш, јас сум имал брачна кавга. И се расправаме. Ти вака, ти така, ти ова, ти она. И на крај која ќе поминат страстите, која ќе се спласне,
останува суштината. Зошто се расправме? Па се расправме затоа што немаш почит спрема мене. И јас чувствувам дека немаш почит спрема мене. Не зборам, парафразирам. Но сево ова е во рамките на една наметната ситуација насилна, а тоа е во врска со законот за медиумите. Ја не сум стручен како вас, господине Чилибанов, ниту ги следам тие преговори толку стручно и слоевито, но сум интуитивен човек, па така носам заклучоци. Овој закон е каменот на сопнување на целава рашомонијада во решавање на политичка криза. Прво, да ви се извинам заради мојот долг и предолг вовет. Сакам повеќе не заради вас, туку на гледачите да им кажам дека што вечерва ќе имаме. Значи, ќе разговараме за разговорот по детали, ќе вадиме што беше кажано, не знам, листови катастарски, имотни листови, ќе вадиме вибер тезите, пораки, вибер пораки, ќе ги извадиме и така натаму, и ќе ги збориме неутрално, бидејќи сакам точно да, нели, а со рационален човек како што сте вие, можам да дојдам до приближни до, точни одговори, кои се надавам и луѓето ги интересира. Па и моите колеги, многу не им беше ја, абе викам, многу ово, абе викам, дали слушате што се? Стварно беше многу тешко да се разбере. Но, ја би ве молам. Почнеме со законот. Со законот, бидејќи од тука почнува целова ситуација. Абе, не знаеме ни ние што се случува со законот, бидејќи медиумите, новинарите не се активни учесници во разговорите, иако на минатите разговори кои носен актуелниот закон, новинарските здружиња била вклучени, тој закон не е оценет позитивно, поздравен од Европска комисија, од ОПСА, од Дуња Мијатович, или од Американска амбасада и така натаму. И е добиена една рамка во која што државата не се меша многу во работите преку регулаторната комисија, значи немаме ситуација на прекумерно казнување на медиуми и така натаму. Но бидејќи се дајдеме на тој момент дека треба да се организираат избори на 24 април, дека треба да се намоли некако се да се медочиства на тие избори, потоа да го признае резултатот на тие избори, за да можеме да кажеме дека сме затворила оваа страница, се да се ме инсистира да се донесе еден нов закон кој што е скандалозен, иако во извештај барањата на Прибе не стои дека треба да се носи нов закон. Барањето на СДСМ е многу јасно. Барањето има ние сакаме наш човек да биде директор на Агенцијата за медиуми, на кандидатура на номинација на СДСМ, Роберт Поповски или кој да, Весна Ковачевска, Трпчевска, не знам, Катя Ценевска. Да. И тој човек да има право да ги применува санкциите што ги има Агенцијата, со тоа што ќе ги има работа за која што Агенцијата во моментов не ни помислува да казнува. Тоа е небалансирано известување, начин известување, стил на известување. Театар на гледачите. Ние имаме агенција во моментов со одредени ингеренции. Така? Се смета дека, да, една од забелешките кои не овие, во овој краток период од пред со страна на амбасадорите, од страна на СДСМ, дека таа не е доволно ригорозна во казнување. Да беше поригорозна, забелешките сигурно ќе беа дека па претерала со казнување. Мислам, никој не сака државно регулаторно тело те казнува за начин на кој што ти си го погледнал соговорникот, како си ги одбрал соговорниците, па сега ти дошол некој, не ти дошол, ти не можеш да обезбедиш опозицијско присуство. Овде ве видовме вчера со какви судни маки со дипломатски интервенции треба да се издоговори едно такво дајдење на лидерна опозиција во Сител, кој што многу му е покомотно да од надвор да протестира, да плука, да вика. Знаеш како вика, да не си од надвор во шаторот да уринираш на внатре, него да си од внатре да уринираш надвор. И вчера видовме зошто е тоа така, зошто се да се не раѓаат тука, зошто одбегнуваат да се соочат со ваков вид на напрашање и ваков вид на интервју. Нифме полесно, ако може, Роберт Поповски или Весна Ковачевска да бидат директори на Агенција за медиуми, и да имаат право да казнуваат медиуми за небалансирано известување, при што најавуваат дека они се мртви сериозно и ќе ќе го прават. Од страна на дипломатите, не, ова у стартот бија на страна на ВМРО, од страна на двете здружиња на медиуми, значи и тоа што се води како публиско да се да се како проопозицијско ЗНМ, исто така велат, согласни се, дека не смеат да има казнување за медиумите. Меѓу другото, нели, не би требало ни закон да се носи, но еве се да се инсистираат и во моментот ван Хојте излегува со еден предлог на закон кој што е многу близок на барањата на СДСМ.
нема СДСМ директно да именуваат директор на агенција, ќе се именува совет, а во тој совет ќе бидат соросуири. Две-три места ќе се именуваат од невладени организации кои што се бават со медиуми, тоа се пред се, нели, Центар за развој на медиуми, финансиран од Сорос и од USAID, Метаморфозис, кој што е одвоено од Сорос, значи некои такви организации, се бара да имаат не знам колкав мандат бавење со новинарство и подршка на човекови права. Еден член ќе биде од синдиката, ма не велат било кој новинарски синдикат, бидејќи ги има повеќе, него морало да биде од синдикатот што го води наша колешка Тамара Чаусидес, че малте не фали што фотографија не изима законот, и потоа дели по едно место ќе имаат Сдруженијата на новинари ЗНМ и МАН, и тука ќе добиеш ти и факултетски институции, меѓу кои што повторно има финансирани и соработуваат со СДСМ, со Сорос, со... Нели, мала дегресија, ако може. Што е проблемот со Тамара Чаусидис? Зошто ти е таков еден агресивен булинг настап има со закани и со све, иако не е избрана? Разбравме сите од медиумите, од низините настапи, кои се низините амбиции, и разбравме од разговорите и со вашите колеги, господин Челиманов, дека незината организација е само квалификувана за да биде, да раководи само, и да биде избрана и така натаму. Што е проблемот? Дали можам да поставам, дали смеам да поставам такво прашање, зашто таков еден диктаторски, арогантен, заканувачки однос кон сите новинари, ке видите вие, вие да, вака. Да, да. Значи, со, во смисла, она ке одредува кој е платеник, кој не е платеник, бидејќи... Она конкретно кажа, ке сега ни е шанса со овој закон да ги избркаме лажговците и, како рече, манипулаторите, нешто така рече, од новинарството. А кој ке одредува? Епа, се она ке реша. Како? Тоа сигурно нема да биде Љубиш Арсич, кој што очигледно лажеше за таа тема за пасошите, за Чаушо, значи фатена дека лажно представил, значи материјали што му се дадени на него, то дека Божам да го... дојдат од МВР, а фактички дојдат од подрумот на Чаушот, нели? Кога дојде до тој момент да се споредуваат шарите на килимите, јасно стана дека човекот лажа, исклучително близок новинар на СДСМ, работи во Фокус, што е навистина трагедија за некогаш големиот неделник македонското новинарство. Доби награда од Европска комисија за таа тема. И сега, окей, он поочите на Тамара Чаусидис да прашате, сигурно нема да биде лажго, него лажго ќе биде, не знам, претпоставам лата, затоа што му постави критички прашања на Зајев и го праша од кај се парите на вицата, од каква кола вози, како делите тендери во општина Струмица, како, колку снимки имаш, повеќе не знае да каже. Само, ќе се навратиме на тоа. Да. Овој закон, да им кажеме на гледачите, еве, зошто е толку важен. Прашање е слобода на изразување. Што е проблемот во слободата на изразувањето? Ја разбирам, ние денеска имаме закон кој, например, ако ја сега употребам работни глаголи кон женска фамилија, кон одредени, со закани, со се, ја одговарам пред закон. Но тоа казва закон... агенцијата и сега. За... Така? Да. Што е тогаш проблемот? Што по нивните назори не е постигнато да ја морам да го постигнам? Зашто јас не можам да си имам емисија во која ќе тврдам дека земјата е рамна и да си... Едноставно ја продавам таа теза. На крајот на криштата нити сум на... буџет, нити се плаќа предплата, значи сам се снаоѓам. Се ги задоволувам моите гледачи. Тоа замислете сега да, по ова. Еве да шпекулираме. Македонската православна црква почнува со има емисија на Сител 3, луѓе од Македонската православна црква, каде се збори за духовниот живот, за евангелието и сето тоа. По новиот закон, ја колку го разбирам, не ке смее тоа, освен ако не донесе некој атеист или сатанист кој ќе се спротистави на тие ставови. Ја, сеќе ми речат дека вулгаризирам, дека ги правам крајно, дека тоа нема да биде така. Од каде да знам дека утре нема да му дувне? Еве, Тамара Чаушидис ќе биде од Бога пратена праведна. Ама еден ден ќе ја сменат. Па ќе дојде помалку некој праведен од преподобната Тамара. Што правиме тогаш? Не, правило, не посакува е да се донесе закон со кој што ти сакаш да му, нели, со кој што ти не би бил
не би се чувствувал пријатно ако луѓе со кои што не ти се симпатични идеолошки не се согласуваш, ако може да го искористат тој знак, значи не по секој регулаторно тело кој што има право да казнува и затвора медиуми, за кој што сметајќи дека ти ке раководиш со него, што ако утре некој друг дојде на тоа место. Ако еве сега пример Тамара, речеме, истеравме муве за Тамара, она е радикален левичар, со сва Сириза такви работи. И само да речеме ке казнува медиуми што мисле дека се неизбалансирано, но само те неизбалансирано, што према кутре некој е како мене дојде на таму. И сега јас ке треба да казнувам обратно, не ги казнувам контра медиумите што не ги наградувала, ги промовирала, да им прогледувам на медиумите. Сакате да кажете дека господин Челиманов дека е тоа кусогледост, дека утре може да се променат работите и со свој собствен камен по глава да биде. Па не, еден закон кој што сега сме многу протестирае министерот за правда дали има треба да биде во Републички судски совет, ВМРО им вела во времето кога се СДСМ беше на власт, немојте, ова е лоша идеја. Немојте министерот за правда биде во РСС. Не, ние сме на власт, наш ќе биде министерот ние. Се сменија работива. Е, Михајло Маневски бил во РСС. Е, сега има проблем. Е, па сега, извини. Така? Знаеш, уставна, не за закон, устав е тоа. Устав е тоа, веќе. Да. Ај сега ми нови стати, па се извини. Овој закон Какво ќе биде? Овој треба да биде изгласан во парламентот. Ја не верам дека ќе биде и нема време да биде изгласан. И да биде изгласан, нема време да биде имплементиран. И да биде изгласан, ќе се испокараат меѓу себе со соседниве организации кој да влезе меѓу тие. Таа не се многу места, таа е мала бара, пуно крокодила. Така да, тоа ќе биде циркус, мислам. Тоа ќе биде... Ова вчера ќе биде, она, старите добри времења, онака ќе се сеќаваме, еј како беше фино на медиумската сцена, кога ќе фрлиш ти сега ова златна ебол, кој кажеш, еве сега кој ќе биде во агенција за медиуми, ќе има општа макијажа од сите страни. Тоа ќе биде страшно. И после не дај Боже се конституира и кога ќе почнат да казнуваат, па тек тоа ќе биде катастрофа. А да речеме СДСМ ги бил до очекувањата како што ги бил до Катицјана. Она сега ќе казни, капси ќе праќа во затвор. Меѓу другото, СДСМ ги бил до очекувањата, сега ќе направиме ние агенција за медиуми и таа ќе затвори Светлана, ќе затвори канал 5 до избори. Нешто немаш ти очекувања да ги исполниш. Што следува разочарување страшно. Дали можат? Еве гледам дека се вклучени партии и вклучени се организации кои лично еве можеме и да се посомневам. Постојат со некој искуство, имале проекти и тоа им дава за право да они преговарат. Иако новинарите и новинарските здруженија не се вклучени во донесувањето на овој закон. Значи, се донесува закон за новинари, господине Челиманов, во кој не се вклучени новинарските здруженија и новинарите во неговото донесување. Колку институционално може да биде издржан еден ваков закон и наметнување. Бидејќи, нели, ако донесуваме системски закон кој ќе треба да важи за секогаш натаму и секому, бидејќи работите ќе се превртат. Еден ден и за ВМРО, еден ден и за СДСМ и така натаму. Многу е кусогледо ти да правиш политика само за година, две, дај колку да, после затоа ќе видиме. Тоа е ужасно. Ама предпоставувам дека затоа што долго не се на власт, мислам, било што е сега во игра или не знам како би го анализирале вие. Не, господине Челиманов, они имаат план да... Господин Илковски. Да. Го заборавивте моето име. Да. Господин Илковски, ой, господине Челиманов. Се случува на телевизија. Се случува да се го заборавите пред името. Па и не е преседан. Да. Они, вака, сада сме вака влегува разговорот. Они велат, агенцијата мора да казнува за говор на омраза. Добро, ајде речеме. Имаме закон. Има и закон, може да ги тужиш човек. Мислам, тоа не се случува. Би било добро. И нели, така ќе направат влез, дека оке, агенцијата треба казнува, и потоа на мала врата, ама ајде го смениме законот според планот на Ван Хојте, кој што предвидува не само говор на омраза, туку и небалансирано известување, изнесување лични ставови, во дебат, во контактни емисии, сега не знаеш ти кој ќе ти се јави тебе и како ќе се подредат. Или може пет луѓе од СДСМ ти се јават поред, може пет од ВМРО, може двајца од ДУИ ќе се погодат, откај знаеш. И сега за такви работи агенцијата ќе има право да казна, ако ти не обезбедиш баланс. Денеска бев на разговор во Алсат телевизија и они да, они си имаат политика која што е проопозицијска, посебно на македонската редакција, тоа се исклучува, нели луѓе од СДСМ. И сега, ама нив законот има окей. Како ќе правите вие дебат на емисија викам утре, ја ако не ви дојдам? Ке ве казнат, ако немате баланс во дебатната емисија. И шо викат?
Та не, не сме, не гледате еден чекар, два чекари па на тоа. Не размислувате. Не знам. И мислам дека онака се заслепени тоа како што беше од 2002 кога десетици новинари кои што маршираа за Роберт Поповски со свирчиња, века, ние тука сме тепајте, оваа власт мора да падне, оваа диктатура и се поред. И се наредија портпароли каде се, не? Мислам дека до таму гледат. Они веќе се гледат. Постојано се збори за платеници. Постојано се збори за платеници. А вие никогаш работевте и во А1 телевизија, работевте и во време. Во време, се извинувам. Во време, па познати ви се колегите од А1 телевизија и така натаму. Еве на пример тоа со платеници, многу интересен наслов е тоа. Под платеник подразбираат човек кој зема, кој е платен да го прави тоа што го прави. Не знам што прават другите, ја признавам, јас сум платеник. Мене ме плаќаат за оваа работа, признавам, јас сум платеник. Не многу добра платеник. Платеник, се возам Citroen. Да, да. Што е поентава во целава приказна ова со платениците? Дојдеме до париве. Парите се друга тема што се отвора. Според, нели, има инсистирањето на СДСМ дека владените пари за реклами кои што се одјавен интерес, антитолеранција и така. Тие се само 10% од приходите на една телевизија. СДСМ ги превеличува, дури вадат се нека морбидна, значи навистина морбидна теза. Че пази, значи, а ги нарека медиумите непријатели, оке. Заев, први кератовски... Режимска телевизија сме ние, се извинувам. Значи, господин Челиманов, вие сте во режимска телевизија. Не знам дали ставивте така на Твитер, мислам дека е тоа обичај, дека гостувате во режимска телевизија. Да, како ви казав, не смеам да кажам како се викате, како ви... Ама, ама ќе ви кажам сепак. Она епитетот ќе го потребам. Не, знаеш што? Они велат, вадат се една теорија дека водачките македонски медиуми земале пари после Куманова да дадат начинот на кој што изврстуваат за нападот на Куманова, да го извртат. И се не може да го добиесни што му е проблемот, бидејќи Заев еднаш тврдеше дека нападот бил организиран од внатре, теории на заговор неверојатни. Потоа отиде во Словенија, каже дека бил нападот организиран од албански националисти од ИСИС, терористи. Потоа се врати и рече, чека, не е тоа. И сега идеше на дополнителна теорија дека дури било на сите нас би требало да не биде јасно дека првичната негова теза е точна, ама дека се платени медиумите тоа да не го промовира. Значи тоа е веќе полошо од непријателе. Ја не знам како он можеше да дојде вчера овде. Ако мисли дека нели новинари се способни такво нешто да направи. Пази, он обвинува новинари за убиство на Никола Младенов, мислам, пази. Јас сум го читал Фокус, ти си го читал. Ти си пишувал Фокус, глупости зборам. Никола Младенов. Заев не го читал Фокус. Заедно бевме во детска радиодрама. Значи ние сме заедно пријатели од бевме од 6-то одделение. Кога снимавме дури еден филм, серија, Малиот одред. Не, ама не, он, на пример, кај мене дома, кога се немало пари, прва работа што ќе кратим, ај може да престанам, купуваме Фокус, и не се случило никогаш да не се најат пари. Да. А Заев не го читал Фокус. Заев да го читал, не го разбере Фокус. Заев може да виткал тигли со Айвар дома со... Не знам, не ги виткал со Фокус, сигурно. Господин Илковски избалансирано. Ни Груевски не би го разбрал Фокус. Добро, Љупчо Георгиевски. Да. Љупчо Георгиевски не би го разбрал Фокус. Не, види, Фокус ги оформи десницата во Македонија, господин Челиманов. Фокус е идејното движење на десницата во Македонија. Заев вика дека десничарските новинари власт губила Владенов и потоа еве дојде слободно се шири тезата дека се и за Куманово и за Нишко, значи од морбидност во морбидност влегаат, значи тоа е веќе тотална чушевизација таму. Он веќе не знае што зборува. Ја би сакал... Не е ни чудно дека си го греши името дека. Да, ја би сакал малку за разлика од нив кои они канцелариски си ги доживуваат работите. Ја обично траумите на народот ги споделувам овде ка со нив. Јас сум дел од Сител телевизија и јас сум платеник на Сител телевизија. Соработувам надворешен, не сум вработен, но надворешен се работник, сепак сум платен. Сакам да кажам дека никогаш не добив насоки. Значи, најгледана емисија во Македонија, со највисок рент, контактна, убедливо на назад.
Значи, ако требаше некој спин да се направи тогаш, тоа требаше да се направи со моите отворени телефони, да имам посебна некоја врска со штаб на позиција или одредени структури, кои ќе се јавуваат и ќе кажуваат одредени работи. Тогаш ќе возев Мерцедес С класа нов. А, не се, тоа не се случи. Народот ги шеруваше своите трауми овде ка свој. Никој не ми се јави. Нити да ми каже како, ништо. Дури ни мојот главен и одговорен уредник остави на моја совест како ќе ја водам емисијата. Не сум добил ни СМС порака, бидејќи толку траурна ситуација, кој што да ти каже човек. Мене, искрено да ви кажам, мене, господин Илковски, ме здоболува кога некој тоа се обидува да ми каже дека е спин. Јавува, луѓе плаче, луѓе изразува сочувство. И одеднаш сега тоа е некоја... Немојте. Не, ми изгубен контакт со реалноста и се обидуваат да речеме тоа да направат теза дека треба да се пристане финансирањето на кампањи, како не знам, за толеранција, за антидискриминација, за безбедност за собраќа и такви работи, окей. Излегоа водичките телевизии, река, еве, нема договор меѓу нас, да нема обвинување дека има пристрасност и така натаму, дел парите да се делат според, нели, рейтинг некаков... еднакво, а дел да се делат според рейтингот. И сам тука Македонската асоциација на новинари излезе со едно логично барање, веројат. Ако ние ги сметаме парите што ги дели влада некоја, нели... Дека влијаат. Да. А парите добиени пазарно од реклами за чисти, а на чекате, имате еден втор, исто така огромен извор на пари кој што е државен. Само што не е од оваа држава. Туку е од американската влада, норвешката влада, холандската влада, британската влада, француската влада. Зошто тие не се делат по некој клуч кој би бил фер, како што бараат и овој да биде фер? Не, они буквално велат, тие пари ние ги даваме за да направиме баланс на овие пари. Добро, е сега, ако овие пари ги укинуваме или ги регулираме, зошто не ги укинете овие? Бидејќи потполно има, значи, ако има диспропорционалност во делењето на парите на владата, овде па нема ни диспропорционалност. Овде сите пари идат за невладени. Преку Сорос се делат, па Сорос ги дели на невладени, или со медиуми кои што се исклучиво од еден ист шинел излизени. И имаш ситуација во која што владата на Катар финансира телевизија. Дали ова го изнесовте на маса во преговорите? Дефинитивно, да, им ги кажу, пред и салутат. Значи, колегите кои што работат за медиуми кои што се финансирани од тие фондови, се лутат, бидејќи како ти ми задираш мене? Па сега како ти ми задираш на мене? Значи, ако тебе ти влијаат пари што се дадени како реагираат, јавно од буџет со некоја заднина, значи, твоите пари се дадени јавно, се јавни пари од нечи буџет и гледаме, јасно ни е, сите дека влечат одредена заднина. Како може сега значи, да бараш тука, и буквално тие пари се дадени како баланс, како одговор на ова. Ако ги укинуваме или ништо на нема, или ако ги регулираме, да бидат еднакво регулирани за сите. И скокаат, викаат, се лутаат, се наредат. Што вика па меѓународната? Новија предлози. Предпоставувам, вие имавте средба со почитуваниот господин, неговата екселенција, американскиот амбасадор, господинот Бели. Дали ги овие му ги изнесовте овие работи, дали разговаравте и како реагираше? Тие се толку длабоко отидени во тоа, не можат да се признаат што прават. Но еве, пример, некој чек кој репрезема, да речеме, контравести послат тие пари што ги дадат. Многу успешен проект, честитам. Феноменален, да. Да. Ги глав, оригиналната тај глав Таджикистан, контравестите, по-добро пеат да признам дека многу легитимно ме втурија у машина за законот за акција и реакција, Ньютновиот закон. Јас тврдам и шлајфував таму. Да. И шлајфував, тоа беше легитимно. Одлично го таа запазија. Одлично го запазија. И тука е стварно great focus. Многу ми е жало, милена емисија ми беше. Страшно беше го гледавме тој таджикистанскиот контравести, по кој што се правен македонски. Тој беше по-добар, правеа скетч нешто. Не знам, снимало струја во некоја сила Таджикистан и вака се зема мажот таблет, се стават патлиџа, не ги сичат. Кажа, шупнеш, па не струја, шо? Не струја се. Зема айфонот, го става масата да ја подпре. Видам тоа добро. Таджикистан ќе испадне посмешен на тебе. Не, а оние пример имаат најголемиот проблем парите што ги даваат, да речеме, ги даваат во Центар за развој за медиуми, кој што ги продуцира, божем, објективните извештаи за колку медиумите во Македонија се. Кој стои во тој Центар за развој за медиуми? Центар се USAID Soros. Така. Кој има протести, си одат на протести. Знаеш, ги подржуваат протестите на СДСМ. Така. И оние треба да ти прават тебе извештај за слобода на медиуми во кој што Македонија рангираат
на неверојатно ниско место, ако била СДСМ на власт рангираат на 30-то место, mm-hmm. и тоа се апсе новинари, се тужа новинари. А зашто, например, они обично се правдаат да велат дека ние тоа го правиме за баланс позиција-опозиција. Не дека се они СДСМ или ВМРО, туку да има баланс. Тоа е ферста. Но интересна работа. Зошто кога ВМРО ДПМН беше во опозиција, никогаш не доби пари ни од Сорос, ни од USAID, ни од Норвешка, ни од Холандска, ни од Германска, никогаш. Сами се изборија на терен и скина 100 рала кондури да го убедат народот во нивната идеја. Точно. Значи, ако ретроактивно, ако одиме, нели, дека опозицијска организација треба да ги оценува медиумите и еве нека претерат, нека кажат дека сме на ниво бетар од Русија, кај што се убиваат новинари, нека ким се најдете Мирка. Бетар од Мали, каде што Прибател, со Мали не стајале тези групи. Да, не спам господин Челиманов, знам. На ниво на Мали не ставиле, каде што територија, земја, што била нека земја, се окупирана од ИСИС, и они имаат за една, значи ние сме 120, они се 121. Според оценката на Сорос и USA. А во време на СДСМ... Но во моментот која ќе, ако добијат власт, одма ќе скокнеме за 97 места. Да, нормално. Ако ја затворат оваа телевизија, ќе нека телевизија. Кажете ми, господин Чилиманов, вака, дали постои урнек на закон? Кон која идеја се стремиме? Шведска, Норвешка, Бугарија, Србија? Каде што институционално ние ова можеме да го направиме да функционира едно за секога. Ја бев искрено убеден дека судот, законот и законите во Македонија ги покриваат сите сфери, од човекови права до говорна омраза, до тоа како некој треба да прави и така натаму. Види, не покриваат балансираност на медиуми, не треба да покриваат балансираност на медиуми. Ти имаш баланс во медиумската сфера во целина, бидејќи имаш крајно проопозицијска телевизија, крајно провладина телевизија, можеш да бираш која ќе гледаш, можеш двете да гледаш, можеш ни една да не гледаш, да идеш на водно и да се излуфтираш и добиваш некаква балансирана медиум, информиран си. Што е да се случило, ти ќе бидеш информиран. Но нема да бидеш информиран на едно место. Ја не знам, 2 години во Америка, јас воопшто не сум фрапиран од македонската медиумска сцена. Значи, не ме шокира, не викам, мајко му, што е ова са? Бидејќи и таму имаш 5 провладени телевизии, кои што ќе сокријат вест штетна за актуелната администрација, ќе промовираат напади за оваква, за опозицијата, за републиканците. Имаш една проопозицијска телевизија, имаш, да речеме, ситуација, имаат сега избори, кандидатот, ај што немаат мол, ај што, значи, правила... На Фокс, да, Фокс е проопозицијска, ај да речеме, републиканците са опозиција, бидејќи преседател на демократ. Да. Така, по-конзервативно ориентирана. Да. Имаш, моментално, да речеме, Трамп е кандидат, он има 10 пати поише покриеност од било кој друг кандидат. Па никој, каде е тука избалансирано? Никој не, па нема, никој не му текна да каже. Дури се смеја со таа работа, века таа, окей, нели, нормално дека медиумите имаат право да го пуштат 10 пати повеќе. Добро. Нега, други, ако носи рейтинг? За една работа се фатија, го поканила да води, че таа емисија наводно падјала под некој закон што ги имаат во Америка, дека го поканила да води Saturday Night Live, култна, нели, хумористична, сатирична. Трамп. Да биде водето, да, нормално. Че тоа го води Скарлет Јохансен, после го води Брендон, како се ека... Така, селебритис. Снайперистов, така натаму. И сега го вика Трамп. А сега има уште 15 кандидати од републиканците со Трамп. Никој не си ги не чул, бе, не ги знаеш таму, не знам, Майк Хакаби бил некад... Немаат намера да ги викнат сите. Губернер на Арканзас. Така? И он рекал, дајте што вие, не по законски би можеле да бараме да не... Пуштите сите, ние 15 души да се изредиме. Трнија Скарлет Јохансен, Карли Фиорина ќе води Saturday Night Live. Але, реко, не ни паѓа на памет таква глупост да бараме, бидејќи не сме лудаци, не сме ненормални. Значи, ако ја некој од кандидативе за избориве поканам овде и му речам, например, еве ви, да видите како е да бидете новинар, водете една вечер, јади бурек. Тоа значи ќе морам да го викнам и друг да мораш сите. Да, морам според, сите. Како, сите според толкувањето на СДСМ на медиумска избалансираност, мора сите. Господине Чеманов, ќе направиме кратка пауза, се извинувам поради тоа, но тоа е нашата должност. А после тоа, би сакал да се навратиме. Анализа на вчерашното интервју на Драган Павловиќ Лата со господинот Зоран Заев и вечерашното интервју на Радмила Шекеринска на канал
5 телевизија, со главниот и одговорен уредник, господјата Богатинова. Одиме со реклами. Повторно во студиото со господинот Цветин Чилиманов. Сега одиме со анализа на разговорот кој беше вчера. Очигледно дека доста од медиумите го имаат тоа и акцентирано во весниците. Зависно од која ориентација. Еве, доста вечер му даде поголем простор. Не сум го видел опозицискиот и слично. Јас ги имам истите телопи и кајрони, ги преземав од Сител телевизија, кои беа вчера изнесени. Значи, вчера, на страна, можеме и да разговараме, нели, тука, кој на навреди... како му го спушти. Да. Но, Задржиме да поента, до суштината, барем да почнеме. Јас би ве замолил, мене ми треба. Нека се занимаваат луѓе со приземното, со викање, како и во секоја караница, кога двајца викаат, не се слушаат што зборат. Но има тука поента и суштина. Вчера не беше баш така. Латас малку побрзо реагираше на она што Заев го кажуваше, одо што ние можевме да исперцепираме што он кажува. Значи, вадење имотни листови, каде што вчера разбравме, еве да, например, ја тоа би почнал. И веднаш после емисијата, пиевме чај со, со Латас, и му викам... Со чај славеше Латас, таква победа? Такво газење? Ја чај пиев, он цигара за пак. Значи, кубанска предпоставање. Беше изнесена теза на страна, дека он има имот од преку 400.000 квадрати. Оваа тема ја немаше да ја спомнам, да денеска компанијата која го поседува тој имот на Кожув не излезе, бидејќи, нели, ке сакав, само ке упатев повик до надлежните институции да испита и дали воопшто има криминал во такво нешто, бидејќи, ја не знам дали е криминал ти... Не, има криминал, има криминал во тоа што документите очигледно се фалсификат. Мислам, како што рече компанијава, тоа не е точно. Сакав само да кажам... И имат простор толкав. Лата сами каже, нека, значи, во катастар, секој може да отиде и да побара за таа парцела да види, да му се даде имотен лист, во кој ќе види кој е собственик на имотот. Така може некој да отиде на мојата улица, да ја види мојата куќа и да отиде у катастар, да видам чија е куќава и ќе видат таму. Куќата е на собственост на Илковски Јанко. Бидејќи тоа се јавно достапни документи. Дали е тоа што Заев одби да се клади, како беше за Поршето на брат му кој што мисли дека е Ауди, што не прифати, нели, еве, дозволи ми да те тужам, буквално беше разговорот, што компанијата денеска демонтира, што Заев така, Латас настапи така, категорично дека тоа не е вистина, јас не види, јасно дека тоа било чаушизирано, тој документ, дека било фалсификуван. Се биде по реакцијата на двајцата, Латас настапи веднаш подготвен во ред, е, видиме на суд, ке се докажаме, остај го клучот тука од Поршето предходно. Заев, од друга страна, се случило нешто во вицовите, го кажуваме, не знаеше како да излезе, не знаеше како се вика. Заев буквално не знаеше како се вика. Ја не сум верувал дека ќе видам таква ситуација. Човек да заборави кое му име. Зато и ние пародираме малку вечерва. Ја те нарекувам господин Илковски, те мене господин Чилиманов. Да, јасно е дека документите на чија страна беа, кој се завршил домашната работа предходно. Дали Заев со работка со Верушевски, со години прислушкување на еве да ве прашам, кога сака, со Чауш или Латас. Зарем некој би бил до толку непресметлив да извадиш документ кој лесно може секој институција и поединец да го извади, значи од катастар, и да му утврдиш. Кој јас е, например, што би ми било поентата, ако сакам да те оценам тебе, да извадам катастарски документ дека имаш ти имот
тамо и тамо на толку и толку илјади квадрати и дека ти си ги земал незаконски. Добро горе, деве, каде е СДСМ денеска за со шема компанија и преку таа компанија окупило е потврда, што ви кажеш, да го објави, да го сподели со нас, излеза компанијата... Нема, не се појави имотниот лист на ниједен нивни портал. Па не ги видов. Каде, значи, ја би ве замолил, ако го има негде објавено имотниот лист, кој вчера беше покажан во телевизија, да го видиме. Бидејќи одма, може дури и онлайн да се провери тоа. Така ве молам, пратете ми го, било не, како... Не, дай Боже да е точно лидерот на позицијата да не е до толку отиден. На мојата имейл адреса, јаде буреки джиме. Ништо не ни окажува дека не е отиден, мислам. Човекот е, човекот е отиден. Госпомнавте Чауш, тоа е, ја колку што перцепирав таму, патни исправи дека се фалсификувале, но очигледно таму малку повеќе се работело очигледно. Па, фотошоп како ја упали се, не е проблемно. Очигледно е аудио обработки и видео обработки, и не, фото обработки. Втор момент, значи, една суштинска работа што чувме и што, нели, еве, дај Боже се да се ме да ја расчисти, но очигледно според сите факт е дека било лажно е, нели, наводниот имот на Латас во Кужов. Друга конкретна работа беше Чауш. Латас извади од негова страна документи за кои што Заев не рече лажно, ова, ке те тужам, не е вистина. Детални, Латас беше доста конкретен, толку и толку разговори, тој и тој ден, толку и толку сад, толку и толку сад, со сопругата на Чауш, со Чауш лично, додека е апсан, тоа одговаре на предходните брифинзи информации, дека Заев бил постојано во комуникација со таа криминална група, вклучително додека ги апсала. И одговорот на Заев е тој истрагата ке покаже. Оно што минатиот пат се смеевме тука и не ни се добраше дека тоа е на Вибер. Остаја истрагата. Ја не ми се, не знам дали би можела режијата да би... Рики, ја те замолив да идеме со телопите кои беа вчера во дневникот пуштани, ама не ни се наместени. Дали би ти било тешко Вибер комуникацијата која беше вчера покажана. Еве ја Вибер комуникација. Да. Катерина Иванова Бекири, сопруга на Чаушот со Зоран Заев. Дато од 18.12. Време 22 часа 29 минути. Порака од Вибер. Од каде се овие пораки? Од каде се добие? Значи, тоа не... треба... Но според реакцијата на Заев, очигледно дека се веродостојни. Штом човекот не знаеш од која страна да излезе. Зоран Заев вели, дали му го земаа телефонот, Катерина, да го зема. Зоран Заев, тоа не е добро. Не е добро. Епа, не е што, добро. Што можеш да излече заклучок? Зависи што има во тој телефон. Кој ќе излезе, што комуницира, какви порачки пракеле за медиумски напади, очигледно дека Чаушот подготвувал материјали за дискредитација на владата, може би ривалски опозицијски групи, новинари, кога се не, ги пласирал во медиуми што биле под негова контрола, близки до него, под контрола на СДСМ, и кога тоа ги излезе на видели на како комуницирала, што правило, очигледно, е дека не... Дали јавното обвинителство би требало да покрене постапка по овие наоди? Не, Чаушот обвинет, Заев може да биде ко обвинет. За ова Вибер порака, за ова што е... Или тоа е веќе во процес, се процесира? Види, ако се прошири како... Се не сум правник, ако се прошири како злосторничко здружување, дефинитивно. Следната Вибер комуникација, ја не знам колку ги има. Ева е значајната што излезе... Ова е следната, 23 часа, 45 минути, 18.12. Катерина вели, ги земале сите лични карти. Зоран Заев, не се секирај, секе не гираме. Катерина, ама со тоа тие веќе имаат докази. Зоран Заев, знаеш кој стои зад нас, ништо нема да биде од ова. Пред да анализираме што е кажано во ова, на оваа Вибер комуникација. Ми интересира, дали ова... Ајде, добро. Океј, ајде ќе се навратиме чисто концептов. Во глава го менувам од секунда, бидејќи не сум подготвен, не ли импровизираме во момент. Немам, не го работам ово по инструкции. Океј, што можеме да заклучиме од оваа комуникација овде? Види, ова многу подсетува на предходна порака што излегуваше од Зоран Заев, пратена до Миндух Тачи пред изборите, која беше 2013 година, ако не се лажам. Мене ме подготвуваат од надвор, мене ме спремаат да бидам главен тука, да бидам лидер во Македонија, мене и Рамуш Харадинај на Косово и, мислам, беше Сали Бериша во Албанија, некои надворешни кругови. Значи, вака зборува, вака верува дека тоа е вистина,
нека некој стои зад него, го влече му, дава подршка, до некаде може би во право, но очигледно не до крај во право, бидејќи не може да испорача тоа што го витува. Ни на своите поддржувачи тука, нели, тие јавноста што се уште го поддржува. Се да се ниту на тие од надвор што очигледно му даваат инструкции, го учат и го советуваат и го упатуваат. Заев треба да ни одговори. Треба да ни одговори кој е тој амбасадор со кој што кажа дека било во комуникација за да му помогне на Верушевски. Кој е тој надвор што го подготвувал за да биде тука он главен во Македонија заедно со Мендух Тачи, кој што му се смее на таа работа, ја подали таа СМС порака со јавноста. Кој е овој што стои зад него? Не, види, Заев може денеска да го покажа телефонот, еве неам комуникација со нив, ми го виберат, има вибер акаунт, еве ми го виберат, неам комуникација. Да, можеш мушкога да избришиш ти комуникацијата, не можеш. Еве тоа, еве тоа некако направи, нека ги избриши, нека покани луѓе. Кидаме вибер, ќе бараме супер вештачење. Тешко дека можеш да добиеш бидејќи во вибер, знаеш ли дека можеш ако во меѓусебната наша комуникација размениме фотографии, текстови и така натаму. Ја истото можам да го избришам. Значи, дури и тоа што го имаш ти кај тебе. Не, стои тоа никаде како тракса, да не бидеме наивни. Сигурно негде НСЕ и тоа сигурно нема да се. Он сигурно не мисле како ги обсед кога Оливер Спасовски министр за внатрешни, како му ги фатат партнерите во овој бизнес, во вашето. Сметаш ли дека ова комуникација од телефоните заробени во акцијата кога е откриен Чаушот и Афер? Одговара на тоа. Одговара на датумите, така? И апсолутно е правда, значи, кога Заев да настапува со такви методи, јас имам снимки од ДБК Верушевски ми ги дал, јас тебе ќе ти вадам разговори се, сум апсолутно, ова е апсолутно правда, мислам. Дори беше малце, комично, малце тажно, кога Заев вчера се бунеше, е, од кај ти е сега? Мислам, ало, Заев да ти каже, од кај ти е сега? Еве, негово легитимно право е да праше од кај ти е. Бедно беше, бедно беше. Жално беше, бидно беше. Значи, 6 месеци јан, 40 пресконференции се распрдува на сите страни. Ја јам снимки за тебе, ја јам снимки. И никој не смее да праша од кај се. Тоа е окей, тоа е whistleblowing, тоа е свиркачи, тоа е дозволено, тоа е врв на демократија. Ако Галатаски извади такво нешто? Се одинаш? Не, чеки се, не. Мислам, страшно. Значи, истата работа... Бидно. Истата работа што ја правеше он цела година, и вика, јас сум лидер на опозиција, и он смета дека има повисоко морално и етичко право да ни ги подели тие во името на правдата и демократијата. Но кога тоа Латаске го направи јавно во неговите вести, тогаш од кај ти е ова? Бедно, бедно. Но не добивме одговор дали овај разговор е вистинит. И што Заев значи овај разговор? Да каже, не знам, Катерина треба да каже. Или Заев се вади и страгата ќе покаже, мислам. Тоа е у старт. Онако, кучето ми изеда домашната, не знам. Како? Кучето ми изеда домашната, кај ти домашната, ја напишувам о кучето ми изеда. Не, тоа е, не, кој не знае што да каже. Кој... Си извинувам. Друга работа која што ја кажа конкретно вчера, која што остана неодговорена од него, имал повеќе од милион снимки, седенеш. Повеќе пати он и Стева Пендаровски кажува, дека имало околу 6000 снимки. Сега година што бројка порастана над милион. Катица нема не кажува што е дал, не направила записник, не кажува колку сега, точно ме разговори. Склопи ги сите овие работи. Градацијата на бројот на разговори и колку разговори се, приемот на сток во магазинот на специјалното јавно обвинителство и заклучокот на... значи, ја сакав да помислам вчера дека господинот Зоран Заев е саркастичен и дека не е толку паметен. 5 милиона. Не е толку паметен. Ама ја бе фрапиран кога почувствував дека нема сарказам во неговиот глас. Значи, вие кажувам, ако не се лажам, ја немам таа изјава како извадена, како посебна, простете ми, ама вака парафразирам. Господине Латас, ке ви ја кажам вистината, не се 600.000, туку се 1.050.000 разговори. Значи, година дена ние јавноста не можеме да добиеме, бидејќи таму има мои ваши разговори. Некои нешто сме во Вајдаборија, 2 милиона, 20.000 души. Неверојатно, неверојатно. Кажете ми. Не, што да кажам? Ненормален човек, што да кажам? Неверојатна ситуација. Како може тоа да... Мислам, сам себе се демантира, дали некој го води од надвор, па му додава разговор, дали не бил он самиот, што нели, може би најпаметно да не му даеш на таков човек комплетен пристап у целата афера, у која што го користиш како гласноговорник и како згодна маша, како е
корисен идиот да да истрече нека се глупира. Може би не му ги не дала сите. Нека каже тоа. Тие, тој што ме води, тој што ме организира, тој што ми го прави се тоа, мене ме игра како кукла, не ми ги даде сите, ми каже дека со 6 луѓе се рече не чекам милион. Е така. Ништо такво треба да објасни, тоа просто. Не знам и никој како ќе го објаснува. Пазете, господин Челиманов, како се изразувате? Многу лесно да, се организираат протести пред сите телевизија. Да, и тоа, например, еден гаф направи. Значи, обе легитимни прашања кои што Заев му ги постави на Латас му ги постави на Заев. Заев на сите можни страни или се криеше, или грешеше, или не знаеше како се вика. Еден гаф, одговор што... не добивме. Одговор не добивме. Не, добивме многу нови прашања. Заев само отвараше прашања за себе, а не даде одговор на ништо. Еден гаф кој што Латас го направи во текот на целото тие 50 минути. Да, и само за тоа збориме, ги навредил Турците. Пази, телевизија која што буквално, како никој друг има дадено придонес на турската култура. И не, направи грешка, тоа е навистина за осуда. Се извини во наредните вести. Во наредните вести првата можност се извини на турската нација, во Македонија, во Турција, на турската држава, така натаму. Во меѓувреме Заев го навреди Латас, каже дека е српски шпион, ги навреди Србите. Денеска немаше реакција, немаше ни одговор од страна на СДСМ да се извина, да кажат во ред. Извината, го гледате човекот, не знае што зборува, напре грешка, не мислеше така да изреагира на... Денеска имаше барање од партија на Србите до СДСМ да се извинат. Не, они не може да признаат грешка. Види, толку имаше многу, еве затоа и ве покани господин Челиманов. Толку се збореше брзо и гласно едни преку други, ја ова дека го изговорил српски шпион, во двете преслушувања на емисијата, на разговорот, не го забележав. Прво тоа го кажат, потоа беше на Латас. Так. Видиш, ама мислам, во токму она што зборам, ја радиофоничен човек, не, окей, ако сме пербалансирани, значи, ако е навреда на еден народ, едно заслужува извинување, навреда на народа и ова. Не можеш да бираш според дали ти се свиѓа човекот што го направил тоа, дали ќе го осудиш или нема. Ворете да се реагира, така, но уште поворете и кога ќе добиеш извинување да го прифатиш. А ван хојте цел македонски народ го навреди, че вие не сте спремни за европски стандарди, вие не сте спремни за европски закон од за медиуми. Не може да ви препишаме закон од нека друга земја, членка на ЕУ, бидејќи вие сте друг менталитет, друг табија, друг серт народство. Така, мислам. Са ван хојте тоа каже, не се извинува. Не се извинува. Никој не бара извинување. Немаше протести. Нема протести. Нема протести. Добро. Шо добро. Ајде да одиме со... Може поред. Компанија. Реки. Со кајраните од дневникот, што беа изнесени како факти за кои не добивме одговор, а беа изнесени како тези. Само во тоа гласното никој не разговараше. Режија, дали... Веднаш што можете, да, еве вака. Телефонска комуникација. Имер Бекири, брат на Чаушот и Зоран Заев. Ова е, ама ова е аудио треба да има тука, така? Значи иди со наредниот. Не, стои на телефонот дека разговарала, чува не е видео, ова е по телефон се слушнала. Ова е телефонско, добро. Да. Може и, да идеме со... Кога провериш телефонот, ова е телефонскиот разговор, добро, кој беше емитуван. И за ова не даде никаков одговор. Не, ова е, знаеш, ова е прегледана наназад телефонот, предпоставувам, нели? Покажува дека постојано цело време била во комуникација нешто што Заев го негираше. Вика, не. Еве, добро, има доказ. Ама ти ме навреди, ти си српски шпион, нешто му одговор... Истрагата ќе покаже одговорот на Заев, беше тоа. Ја би сакал да се оградам од навредите и искрено го обожавам турскиот народ, како и секој народ на планетава, сметам дека е Божи, благословен и дека си заслужува должна почет. И мене ми се, значи, имам некои стереотипи кои од улица ги на... Понекогаш во афект можам, но доблесно е човек да се извини и тоа да не ми се случува, ќе се извиниш. И ќе се извинам. Но, сакам... За жал, ние мораме да идеме и навредиве да ги избориме, кои се недолични, но ја би сакал за конкретни работи. Па са, само за тоа расправаме цел ден? Да, да, а цел ден расправаме за површното, за дел, една за страна. Формата. Еднострано. Формата ме еднострано. Еднострано формата. Значи, се, формата пази, на Латас. Пази, вака, да. Значи, се, за тоа Заев дојде со папка и се таа папка нема програмата на СДСМ за економија, нема програмата на СДСМ за образование за студенти и така натаму. Нема
капитални инвестиции што планира да прават. Он вадал лажни имотни листови од Латас, вадал теории неверојатни на заговор, како не знам околу Куманово што зборувавме со финансирањето на медиумите, значи неверојатни разговори вадал. И собственикот на телевизијата дека е криминален, да, во неколку да, пати го носи. Онда не спрат да кажа дека се криминален. И сега Латас се виновен што исто така дошол подготвен еквивалентно. Очигледно многу подобро, многу попрофесионално. А на пример он му ги вадеше овие работи. Се Заев ти дојде со нож и сакате бода. Врати го. Сакате бода со нож, дојде да се тепа, овој му вади базука и го разнесува да не знае како се вика човека. Е, тоа не било фер, тоа било. Страшно. Дај го истиот Кајрон уште еднаш ако не ти е тешко. Значи, му вика Панчо Заев, тоткото на Зоран Заев има добиено 7 тендери во вредност од 30.479.891. Дали според вас, еве, не сме институции, институциите би требало да се произнесат по ова, но дали овдека можеме да се посомневаме дека има некаков криминал? Види, последното, нели, легитимно прашање, освен бројот на разговори, освен на вибер комуникацијата со Чаушот, подметнувањето афери преку таа фабрика на афери што го правела, ова беше исто така и случително легитимно прашање што мора да му се постави на лидерна опозиција кој што еднаш е амнестиран, значи во Америка, признава... во Америка некој кандидат председателски да има некои вакви тендери државни добиени, сигурно би требал да даде одговор, така? Апсолутно. Еве на пример ова, Трајче Заев, братучет на Зоран Заев, акционер во АДГ Пелагони и овластено лице во АД Еленица добил 18 тендери во вредност од 27.135.880.000. Посебно кандидат кој што еднаш амнестиран, значи аболициран, како беше, значи пред има судење, без да се докаже вината на Заев, да има шанса да одговори на обвинувањата пред суд, Заев прифати да биде аболициран од страна председателот Црвенковски, за случај во кој што... Да, бидејќи, нели, ова што го збориме, он можеше да излезе и да каже и да се ја докаже невиност и никој више ништо... Не, он треба да се докаже вината, он треба да одговори на обвинувањата. Да. Он тоа и одби таа шанса. Така. Предходно имаме, нели, пресадан кога доста Димовска беше аболирана и Александар Цветков, тогаш сите бевме согласни дека кога веќе прифаќаат таква шанса, кога нели, Трајковски ги помилува пред судење, дека оние прифатиле вината со тоа. Че викаат, окей, ние сме криви, али фала, се знаеме со преседателот. У случајев имавме ситуација во која што Заев кажа, јас сум виновен, а ме за дело во која што злоупотребил денационализација на земјишта. Таа земја била на некој семејство во Струмица, во центарот на Струмица. Он им ја одземал како градоначалник, издал дозвола за градење како градоначалник, значи не им дозволил на луѓето да се ја вратат дедовината, татковината, за он да направи зграда таму заедно со неговите бизнис партнери, затоа буквално признава вина. Потоа еве гледаме друга снимка како он разговара со бизнисмен во Струмица, дае му 1 евро на вицата, дае 1 евро за црквата, што и да му значи тоа. И значи ова све укажува на тоа дека за таков човек се има работа. Дека тој е човек кој што сите тендери во општина Струмица ги насочил на негови компании, има мрежа компании негова и на негови роднини кои што ги добива тендерите од општина Струмица и со политички врски добива кој знае какви други бизнеси и изделки. И са Латас го прашува, окей, еве, те црпнале од нива, не си имал ништо, си бил сиромашен како црквено глувче, одеднаш вртиш 200 милиони евра во колку таа сад, не знам, 10 години. Да? Како си успел така, најпаметен, не си најпаметен, очигледно, како си успел ова со подметување, со користење на политички врски, заштита кои ти пружа. Замислете, и он не ќе да одговори на тоа. За него тоа е нефер прашање. Еве Сител ги објавува сите овие што ги гледаме. Ове све се близки на фамилијата на Зоран Заев, кои добиваат тендери од општина Струмица. Да. Имаме ли право ние да се посомневаме дека има тука нешто незаконски? Па според Бели Ораф, очигледно немаме право да го прашаме. Немаме, а? Па изгледа, нека немаме. Треба да го гласаме за премиера, не сме да го прашаме. Завршивме со Кајрон и како го заработил првиот милион. Е, ова е шемата која излезе денес, која се појави, тоа е оваа шема. Тоа е, гледаме, поврзаноста на кланот на Заеви во нивните. Добро, ја, знаете како, некој ќе рече, абе што мешате фамилии и тие слични работи? Ама овдека се работи за пари. Он што не помеша? И тоа, пази, не се работи за приватни пари. Ова се прави, се работи за државни пари, за пари на општината, пари на граѓаните. Така, да, така. Значи,
Заев треба да иде во Струмица да свика пресконференција. Во Струмица каже, не, овој тендер не е точно, не е добиена таа фирма. Овој тендер, значи, лажа, Сител телевизија лажа, лата. Или овој тендер сосема заслужено го доби затоа што ги исполни условите. Епа са, баш по таа коинциденција све они да ги добиваат така заслужено. Тоа е, не бе, тоа е доста... Симптоматично. Како беше, ако играле карти... Почна да ме... Која ми трна картава, која рекоја дека немам потраја ја отворам картата на поверење. Да, да, на доверба и карта... Че имаме абсолютно легитимни прашања. Ја разбирам паниката во СДСМ, во... Не разбирам паниката кај амбасадурите, да го оправдат. Значи, ова, Саев мора да се случи со овакви прашања. Значи, вака, да заклучиме. Ако смеам, те молам заклучокот од цело ова. Денеска јавност се расправа со тоа. Формата? Формата, значи, како се однесува стилот. И како и стилот на Латас, но никој не почнува разговор за поставените прашања, па дури и за имотниот лист на Латас. Mm. Јас сакам да го видам имотниот лист на Латас. Да. Не, за тоа добивме демант, еве, добивме легитимен демант од релевантно тело. Компанијата кај што е собственик, рече, не е точно. Значи, може уште сега да му го даде клучот од пршето на вицата. Од Аудито. Ауди, не знам, ајде. Добро, ние у наше време знаевме да ги извадиме од друга кола и на фичо да ставиме Мерцедес. Шо возиш Мерцедес? Да, да. Мерцедес. Страшно, значи, ова е страшно. И дојдовме до нај трагичниот момент на вчерашното интервју. Значи, врат, еве, Латас, кој го сака, кој не го сака. Мојот прв разговор со Латас, ја бев, ја бев 17-18 години, го среќавам на улица, и јас нешто почнав да му се унесувам Саша Поликлинико стил за нешто што имаше кажано на телевизија, бидејќи, знаеш, он си е човек с кој што или те или го сакаш, или го некаш, или те нервира, или те е симпатичен. Во тој период беше политички мене, не ми се допадеше. Он си има, очигледно не му се допадјани на ова крило во СДСМ, си има свој други припадности, сега да не го анализираме толку. Значи, ама Латас вчера ја спаси честа на македонското новинарство во момент во кој што очигледно тече еден процес на СДСМ да им се даде шанса не да настапат на телевизија кои што се критички кон нив, него да им се даде отворен гол, еве ти шутире. А Латас не дозволи да биде линиски суди и да гледа како му шутираат, ја навредуваат телевизијата, се изнесуваат лаги против него. Ја не знам. Еве, новинар сте вие професионален. Кога некој во овој момент, еве, вие да сте домаќин, и јас ви викам, вие сте корумпиран, вие сте ваков, вие сте таков. Што би требало вие да направите во таков момент? Вадам имотни листови, лажни за вас, во ваша емисија, во ваша телевизија, ви го рушам, вашиот углед, се обидувам да го срушам на вашите гледачи, пред вашите предпоставени, во ваша емисија. Што новинар по морал, етика и по институционално може да направи у тој момент? Дали смееш да ми се убациш у збор или да ме прекинеш? Што? Колку и да, нели, не им се допаѓа Латас на некој луѓе, он постапи крајно професионално, значи, зборуваме за истражувачко новинарство, очигледно дека Заев, еве, дури СДСМ со еден ден задршка, не може да ги дементираат овие работи, не помислуваат да ги дементираат овие работи. Значи, се ги собрале потребните информации со кои што може да одговорат на обвинувањата на Заев и уште 10 кратно да вратат повеќе од тоа. И му даде простор, ги пробија сите рокови, нели, временски, му даде шанса да ги изнесе своите обвинувања, но исто така ги даде и своите контраобвинувања. Ова вчера беше навистина еден фер дуел, освен, нели, единствениот проблем е што Заев не е подготвен за настап на телевизија критички. Еве, само... Заев на пријателски телевизии, после негови интервјуа па се сменувале уредници, новинари, имало страшни харанги по социјални медиуми да се избркаат. Значи, на пријателски телевизии, значи, на договорени работи, имам апсолутно договорени, режирани, со најавени прашања, му помагаат луѓе, се обидуваат да го извлечкаат преку онака, преку целта и не може. И пак е лют на некој друг, и пак некој друг му е крив. А Латас вчера, негова чест и гордост што не дозволи да одигра оваа игра, која што очигледно има барање од американската амбасада, од
Европската амбасада во Македонија, да им се даде на СДСМ, да се, веројатно им се досадени СДСМ со тие нивни плачања и мулења за медиумската пристрасност. Значи СДСМ велат не на канат во телевизија. Телевизиите одговарат зашто јас и ти сме сведоци, ти поготова, ти кој се обидувал да обезбедиш соговорници од СДСМ тука дека не доаѓаат на разговор тука. Страфиме да се изложат на критика, страфиме да се изложат на телефонски, еве, нека дојде тука Заев и нека се пуштат телефоните. Нешто ќе биде тоа. Он нема да прифати, ќе одбие. Страфиме. И доаѓаат амбасадорите и замениците, не ми викаат, ама вие не сте ги пуштила во телевизија. Не бе, они се поканети, они одбиваат да дојдат. И во ред, еве, со притисок... Знаеш и бойкотот за моја ова емисија дека е од 2008 година. Последното... Шекеринска кога е? Да, Шекеринска беше последна. Имавме овие двајцата која беа за кандидати и тие двајца, Кире Наумов и Игор Ивановски Шема. Игор Ивановски Шема брилјантно интервју имаше овде кај мене. Ама огромни проблеми после тоа. На него му прават од партија? Да. Зошто дошол воопшто тука? Јасно. А промовираше Заев свој стил. Заев се јави. Заев, да речем, може би, емисија, он дури може би би размислувал поинак. Он се јави, се сетам еднаш нешто како... Го поканив лично, ја имам негов телефонски број, повели, земи го. Еве, го имам. Овде, го имаш. Го поканив во емисија. Ако ме апсат никој, да барам. И ми рече... Оби. Ама, не, едно се јави во емисија, се сетивам... Да, да, имаше... тоа која беше 24-ти. Чо може би поинако размислува, но... Таа школа во СДСМ, не знам, до Шекеринска ли е, до Роберт Пуповски ли е, таа или таа анекдота дека, не знам, Шекеринска била поканета на разговор во Сител кога соочување со Груевски во моментот кога на Груевски му се раѓа ќерка. И Груевски рекол, извинете, мислам, приоритети. Не можам да дојдам. И дека тоа и пукнал филмот и дека, не, ја така знам. Она мислела дека ја манипулираат. Да, и од тога, пази, значи... А, таа боркица. Потребни се двајца тука за да се нарушат односите толку долго и да не се поправат после толку време. Че не, Боркица не може... го подесила својото не, порадување. Не, една страна е да, темпирала. Од една страна се СДСМ, од друга страна се медиумите кои што СДСМ ги перцепира како непријатели. Значи сега не можеш да ги обвиниш медиумите дека се виновни што толку време ова не функционира тоа нормална комуникација. Значи во некој момент СДСМ требало да пробаат, ја нема да се за прати некој помал, некој дете, нека проба, нека се докажува, нека се бори. Знаеш, како што ВМРО, не праќаат прв ешалон, да речеме, на медиумите кои што се изразено критички кон нив, но ќе пратат никого, никого ќе најдат. Ама сепак некој доаѓа, не е... Ќе биде тоа дебата тројца према еден, четворица према еден, но ме, колку, и ќе изгубат, ќе направат. Машки ќе издржат, па оке тоа, нели? Ама овде кај не доаѓат, исклучиво, не само кај мене, генерално, каде што, ако не може да биде договорено, ако не може да биде поентирано, ако не е гарантирано со странски фактор кој ќе ги заплаши домаќините за да може да поентираат, мислам дека не се остварува. Тоа се моите спекулации. Не можам да го потврдам ова. Странскиот фактор ново. Вечерва интервјуто на Шекеринска токму ова го потврди се ово. Но после е вториот блок реклами, ако се согласува. Ако имаш уште некоја поента да го заокружиш овој разговор со значи интервјуто на Лата Севе со Зоран Заев. Не, ќе продолжиме после рекламата. Океј. Одиме со вториот блок. Советот за етика, или не знам како се нарекува тоа тело, го осуди господинот Лата заради неговиот начин како се однесува. Ајде да разберам се, извину. Но интересно, ниједен од овие медиуми, очигледно, дали сите новинари треба да бидат исти и исто да се согледуваат? Така? Па... би требало логично. Според новиот закон што го спремаат, очигледно така? Не. Зошто кога нивниот пулен на Геровски, на Кабранов, Саше Политико, ставаше пениси во уста на мојата сопруга, моите деца, лично на мене, многу вулгарни се зборови за еден куп новинари, ама кога зборам вулгарно, зборам на уличарски жаргон кој дури ни најбесните деца у мало не го употребуваат кога играат фудбал. И сето тоа помина со таков речник, со таква вулгарност. Например, ако се сеќаваш, Латас му беше на интервју кај него и овој му вика, што се курчиш?
И сето тоа помина то okay, без проблем. Да. Он дури е спомнат во извештајот на Европската комисија како новинар кој што бил нападнат, кој што под закана. Пази, она, после... она, Саша Поликлиника е под закана во оваа држава. А он што што го прави, тоа не е за осудата, ке е легитимен новинар. Кој е тогаш што јас се извинувам, почитувани гледачи, малку за вулгарноста, сваќам дека ова не е тоа ниво, нити го заслужува. Ама, нели, поентата ми е, јас се согласувам за култура и избалансираност. Ма не може само од една страна да биде, мора сите. Ама не, вчера тоа беше баланс. Разговорот беше на начин на кој што доаѓа едниот со подготвени материјали, доаѓа другиот со ист таков тип на подготвени материјали. Единствено е проблемот што едниве се очигледно фалс, другиве се очигледно многу посериозни, гледајќи по судејќи по реакцијата на човекот кога види, еј, овој ми ги има телефонските разговори. Еј, овој знае фирмите мои што правел. И тоа, значи, апсолутно беше разговорот прилагоден на настапот на Заев. Дај Боже, значи Заев, кој што од почеток почна, вие сте ваква телевизија, вие сте режимска телевизија, да почнеш, окей, што било поминало, јас што сум правил, пуштал за тебе 6 месеци, година, дена, окей, ти што се зборал за мене, окей, било поминало, еве сега, имаме, треба подготвим избори, имаме балансирано за медиум и ние се што баравме цело време, не сакавме, нели, да ве запалиме вас тука, да ве напаѓаме, да ви организираме протести, да ве тепаме на улица, како што се случи на, нели, колешко од телевизија, него нашата цел беше само да добиеме шанса конструктивно да представиме нашата програма и да кажеме зошто сме ние подобра понуда за Македонија, еве се успеавме тоа да го добиеме и ќе го направиме. Да дојде шанс со програма да зборува, сум сигурен дека Латас ќе каже окей, ова ред тргам ова што сум спремил, ќе разговараме за програм. Ако во, да речеме Заев да настапеше конструктивно, а Латас да одговореше на овој начин како што одговори, окей, можам да разберам дека има критика, дека било небалансирано, не соодветно. Господинот Заев ја пропушти приликата да им промовира на граѓаните на Република Македонија програма, зошто да се гласа за СДСМ, што ќе направат од Македонија, каква е економија, дали ќе има поеден вработен од секоја фамилија, дали тој е нека излажа. Нивниот проект. Ќе излажа, нека излажа. Но таа шанса имаше вечерва па господјата Шекеринска на Канал 5 телевизија, кој е исто по... Кај да се вратаме се... со Канал 5 телевизија? На разговорот на Латас и Заев му претходија две интервјуа на Заев и на Оливер Спасовски на Канал 5 телевизија со Лидија Богатинова, кои што исто така беа слични. Значи, јас имам голем респект за Лидија, она е голем професионалец. Не е лесно, како што и на Латас не му беше лесно вчера. Ова е, значи, мора да разберат гледачи, тоа е во голема мерка изрежирано и договорено. Значи, договорено со амбасадите, на кои што предпоставам дека СДСМ има преку глава више. Аманте пуштете ги. Аманте дајте им нека зборат да не се трнат од дневен ред. Еве да кажеме сме го направиле тоа, да се тие извештаите што се прават кој колку простор добил во вести како било известувањето да можеме да кажеме која веќе тоа е поставено како услов до 20 февруари дека нешто сменето и даманте да завршиме оваа работа. Океј. Латас постапи како што постапи и навистина пак ќе кажам дека ми се допаѓа од странците што го прават. Стварно, океј. Дајте им. Дајте им бе, ајде. И тоа е во ред, и треба така. Пушти ги. Дај му нека каже. Ама сега дојдеме во ситуација во другата крајност, во која што Богатинова, значи, еве првите тие две интервјуа. Добро. Заев повторно и Спасовски доаѓаат со документи. Вие сте криминалци, вие сте лопови, вие сте режимски, вие сте вакви да не повторувате. И Богатинова го дозволи тоа. Океј, добро. Да биде лично навредување и нејзината телевизија. Да, ама еве договорена работа, знаете со кога. Дај сега ми се прави паметен тука. Океј, јас сум те викнала, пробај нешто да конструктивно да кажеш. И он не може. Тука немаше реакција после тоа, дека настапот бил несоодветен, дека се имало вину. Знаеш зашто немаше реакција? Затоа што СДСМ веруваа дека победија во тие дуели. Они почувствуваа дека тоа што беше воздржаност, попусливост, окей, еве ти го во ред, дека е тоа знак на слабост и уште повеќе запинјат, уште повеќе напаѓат. Значи, нема дури ни таа доблест, ко сега, например, некој дете што не го пуштат да игра футбол, и сега татко му да го земе да иде кај деца да ше играте, абе дајте му да шутне, глупа, да гледате гривот, и ој да шутне, и окей, детето може да каже, окей, фала и да си оди, може да каже, јес, како би дадов гол. Што се радува на тоа? Од сега сам имаме реакција, уште се радуваат на наместа на работа, на договорено, на крајно воздржано, на попуслево, уште мислат дека како Роналдо договорено утакмица дека ќе победат и се он мисли дека е Меси, он мисли дека како е поминал, како е ишево, како е дал гол. И еве тоа се случува еднаш со Заев на Канал 5, еднаш се случува со Оливер Спасовски.
И дека е латас, и он веќе, кој знае, он веќе може би мисли дека навистина е од Господа даден талент за ораторство, за зборување, за Доналд Трамп. На зборување. Да, е, Доналд Трамп мисли дека. И доаѓа ја првите 5 минути, не знае како се вика. Е па извини, ама мислам дека ако треба да прифатиме, не знам, медиумски производ произлезен од Кале и од мисијата на ЕУ за еве ајде да изгледа да пуштате ги даат гол, и ова вчера што беше навистина подготвено, спремно, соочување во кој што навистина се одеше за тоа да се уништи противникот, и очигледно дека двајца луѓе влегоа, како беше во Mad Max, еден излеза жив и здрав, другиот кој изнесоа. Мене вчерашниот медиумски производ многу ми повеќе ми се допаѓа отколку тоа денеска што го видовме. Денеска Шакиринска доаѓа, ќе пази. Да. 20 минути после интервјуто, може би што дека траеше интервјуто, не сум сигурен, на Лата Сизаев, реагираат Американска амбасада, Европска амбасада, дека тоа не било фер што му го направи Лата. Дека не требало така, баш така да го сгази, пушти у рикверс да се врати, да го сгази уште неш. Дека требало да се попушти. Прво и прво, ја да сум Заев, мене би ми било... Срам да те бранат. Пушти го, не го тепај. Испен не работа. Окей, гледаш каков е, греот е дете, остај го. Мислам, да не кажем нешто потежок збор. Шекеринска на канал. И Шекеринска, значи они очигледно се јавуваат, вртат телефони, ама не, ние вака не се договоривме, нели, ова ние не го прифакаме, ние нема да идеме на избори. И прават очигледно, нели, ајде се уште едно интервју, и Шекеринска доаѓа. И пази Богатинова и постава прашање, оке, еве ти го, колку да се рече прашање, еве ти го микрофонот, е представи се. Сакаш биди конструктивна, сакаш биди најголема селјанка на цел свет, биди, не знам, и Радмила Годбира вториот пат. Значи она на апсолутно договорена работа, оно што нема таа доблест, нели, достоинство да настапи како во ред, еве, бидна што бидна, ајде да пробаме конструктивно да збориме, она уште се сили, она уште е, ама чекај, какви прашања се ова, ја ќе ти кажам на тебе ти каква си, уште ја напаѓа. Не одговара на прашањето. Луѓето што че гледам ги врзале рацете, ми рекле, оке, седи да тудри еднаш два пати, аман ти пројде миракот, доставеш. И оно уште тепа, уште се занесува. Уште праќаат коментари Лидија Димова, пратеничката на СДСМ, гледате како ги победивме, како бе, бе жално, бе бедно. Идење на интервју не е победа, таму е, треба да се разговара за идеи. Они уште го сваќаат како бокс меч. Значи, и во тој бокс меч очекуваат они да удираат и да не добијат, да не бидат удрени. И уште се силат на тоа, уште храброст добиваат од тоа. Ако они го доживуваат како бокс меч, зошто да не може другата страна да удри? Тоа вчера беше бокс меч. Ова денеска беше, како вега тоа, кечерите, која е договорена. Знаеш, рекле, окей, ајде сега, овој пат тикет, епа шутра тикет. Ајде, као скокни нега, турни го божемски вака, скокни уше вака напрега. Ама проблемот е што Шекеринска, не знам, толку ли верува дека навистина ја надзборила, дека навистина победила ова соочување? Затоа што капацитетот на Богатинова е многу поголем од што ја гледаш дека холд оп праи. Па да, она сакаше ке поминеше. Кога ќе го видиме у футбол, ние одма викаме уа местенка, која футболерот намерно промашува го. Шекеринска, која што е пример, не одама Миленко Истера, колку 2 саата емисија, за сите слични шеми, значи семени бизниси, колку пари, каде отиш. Со месец убива да одговори на просто прашање спомната во документите во Њујорк. Тоа е зевано. За Телеком е спомната дека се среќавала со луѓе, не сака да кажа со кого се среќавала, да лобира за закон со кој што Македонија ќе остане во монополска позиција, во момент кога она била задолжена за евроинтеграција на Македонија, кога добивала директни барања од Европска комисија, отворете го Телеком пазарот, нема да ве примиме во ЕУ. Значи, она го саботирала клучниот момент. Нели, тоа што било работа да го обезбеди, она го саботирала за владата во која што била на Бучковски владата да може да собере мито. И значи, како сакаш можеш да ја нападнеш Шекиниски, нема да знае да одговори. Она иде на интервјуа, повторно на договорени работи во Алса, во 24 вести, значи каде што се... И другарка и Оливера. Така, дека и Васко. Мислам, тоа се окей. Окей се луѓе, ама договорени се работиа. Оливер е дури коректно испаднал кога интервјуираше Заевка, му кажа. Најтрагично е што и покрај се што се прави, им се дозволува рейтингот не само што е зацементиран на власта, на владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ, туку и раст.
Очигледно дека ништо не им успева да ја стекнат довербата кај народот. А мова беше, значи, пази, гледаш дека имаат сета можна помош од сите страни пружена и пак не можат да поентираат. Еве ким го наместат она, на гол линија ким става топката, шутнија се стркала некако и што се радуваат како мале деца. Кој може да се нели, суживее, да се идентификува со таква политичка опција? Како можеш ти да... Значи, во фер дуел... Дали вечерва слушнавме на Канал 5 слушнавме програма вработување с големени пензии или одземање од пензиите 10%, затварање фабрики или отварање фабрики, стечајци... Бига, не можам да го догледам, ја мисте ни работа, никам да гледам. Мислам, тоа не можам да крадам да го догледам. Но ја не слушнав во ниједен момент програма. Ако мора да помине тоа конкурира, значи, радио, окей, ама не мога да гледам. Во јавноста, кога... До пола го гледав и искрич. Значи, има впечаток, еве и вчера, има впечаток, наместо да ми се обрати мене, на мојата сопруга, на моите роднини, пријатели, на македонскиот народ, и да ни каже, овие, ВМРовците, се за никаде. Тоа знаеме, сте го кажале. Зошто сте вие потобри? Која програма? Вработување, инвестиции, економија, стабилни институции. Што? Не, ние слушаме. Народ може да му е интересно во еден момент. Ама мене не ме интересира за криминалот на Латас, дали го има или го нема. За криминалот на Сител го има или го нема. Постојат институции кои тоа треба да го реши. Политичар у кампања треба да ме натера да гласам. Така да, така. Зар мислат дека, дали е возможно дека со негативна кампања, ако му викаш тој е лопов, дека автоматски ќе гласа за тебе. Дали е тоа сега за сега целиот концепт кој го гледаме? Дали ова негде успева како концепт у било која земја? Не бе не видео, нивно единствено послано дадење на власт било после војна, која што почна пак после прислушкување на место. Така да, тоа има нив концепт. Нема. Странците ако може да ги донесат на власт, и сами не разбираат како. Еве, денеска видовме како би изгледала вистите според нивните правила и според, нели, темплейтот на американската и европската амбасада. Ние апсолутно кеме... И тоа е избалансирано беше? Влошување на медиумската ситуација. Да. Дали по тебе вечерно стваме... беше избалансирано тоа? Не реков, не можам да го догледам. Ми се приповреќа. Од Шекеринска ми се приповреќа. Што не може да свати дека е пуштена начено. Или сваќа и уште се радува на тој се сили. Па пази, Лидија Димова имаше коментар после едно тие први интервју, мислам со Спасовски, значи повторно ја пуштен си, оке, еве не инсистираме за чао што те фатила дека си место работи. Унапредуваш, мажи жени на твои партиски луѓе, оке, ти паѓа на суд, не признаваш. Те фатат со чао што па вадиш некои смешни афери кои што ти било укажани предходно се правиш дека тоа е афера. Значи, дефокусираш такви работи. Ништо тоа не, ајде ве немате тепаме за тоа. Денеска имаме крајно дефокусирање од прашањата кои ги поставивме, кои што вчера ги видовме, да. Ги постави, а многу конкретни за одредени криминални деланија, ние имаме контрареакција. Ваков си бил, онаков си бил. Пази колку се гадни. Лидија Димова, почи после овој интервју на Спасовски, толку се израдувала, она веројатно мисли дека тоа он стварно победил у тој дел, е напад на новинарката со лични, физички атрибути. Пази, Лидија Димова да те нападне физички. Што рече? Можеш да парафразираш? За физички изглед. Та не сакам века. За богатино. Многу лошо, многу гадно се изрази. Доволно гадно и доволно смешно, бидејќи Лидија Димова така го кажува. Која има травма од Сабајле, го гледало која се гледа. Како беше, ако веќе треба да идеме на тоа ниво. Па и они одат. Како беше, она скетно, мемето кој иде, се гледа, гледало и се плаши. Ја мислам дека, знаеш, многу ми е чудно кој концепт треба да се иде. Кога ја би бил на место на Латас и така спремен како него, дали и јас би изреагирал така како што и би изреагирал? Да дојде некој, наместо да ми збори за програма да го искористи просторот и така натаму, и да ми ја затне устата. Така, да. И ми ќе рече, окей, господине... Било добро сложување. Јас се обидувам да се ставам во позиција на Заев. И овој ми вади разговори и му викам увака во една реченица. Фала на тоа што се сомневате дека сум криминалец, ве молам институциите нека го решат. А сега?
Сакам да ви кажам, дека имаме намера да вработиме, дека да ја подобриме, да ги отвориме овие институции, ова, ясно, она, да им се извинам на бранителите кои ги нарекувавме од мојата партија, ги нарекувавме животни, да се извинам за селфито во Куманово, да се извинам за, за тат, да се извинам за 250.000 невработени, луѓе од администрација, да се повлечам за некои мои недолечни изјави, така, но ве уверувам дека ние како партија можеме многу повеќе, а тоа ќе биде програма со конкретни датуми, тоа ќе направиме, тоа ќе направиме. За жал ништо од тоа нема. Така, и тоа е поентирање. Латас ќе беше под маса тогаш пикна. Абсолютно, абсолютно. Што ќе збореше? Значи, тогаш Латас случай, ке беше, на? Да ги извадеше во тој случај, нели, еве ти ги компаниите, еве ти ги, еве ти го вицето, еве ти ги телефонските разговори со Чаушот. Да, на вистина ќе беше, ќе изгледаше некоректно. Сега ја уште им кажувам како треба се понашат. Ова, значи, одговорот вчера беше апсолутно пропорционален. Едниот дошол со папка, другиот дошол со папка. Се, што е тука? Значи, ева, амбасадите барат, окей, дајте им пристав баш. Ева. Ама сега, значи, не може да да кажат дека прашањата нема да бидат критички. Само, како може тоа да го правам? Не разбирам. Дајте ми емисија по кој урнек ја тоа треба да го правам со него. Па не, Крис Метјус со Баманџи, тоа е тоа. Роберт Поповски со Бранко Црвенковски, кој ја правеше мисијата. И си го доби прикарот, што е, нема да го повторуваме тука. Значи, како сте вие, колко сте вие голем државник, колко сте вие, како така се жртвувате за државните Пазете, интереси. Так, Роберт Поповски е се уште синоним за независен новинар, а човекот работи за СДСМ. Да. Колку колеги од А1 телевизија станаа портпароли во СДСМ во разни ресори? Страшно. И тоа е во ред. И они зборат за независно новинарство, не постојано. За платеници. Па они, ако не се лажам, они ја креираа фабриките. Така они создадоа платеници. Во дневник се уште работат нивни луѓе, кои Орце Абдалан уште ги кешира и ги платја, ги одржува во живот, будала, со толку пари, кои чекаат да се смени власта, да работат, дека се репресирани таму, ништо што не работат. Не, Кутрински е пред се пример. Значи, ама не, ако се ако ги избркаш од работа, тоа ќе биде плачање кукњава до како до Виена, на, Дунја, на до Брисел, до... Да. А за, чист уреднички јавно договор. Се напаѓа, мене, да. Јавно се напаѓаат со компанијата негова колку пари зима. Значи, се, пазете, 6 месеца се караш со твојата компанија јавно, и, ама јас сакам да останам уредник. Па сега, како може, кај има тоа? Инако да ти кажам уште ова само на крај, последната реч твоја, дека вчерашното интервју е убедливо, по рейтингите, најгледано во историјата на независна Македонија. Значи, надминал секој дневник, надминал секоја Касандра, абсолютно, па дури и Јади Бурек. Апсолутно. Апсолутно. Не, тоа е, значи, тотално погрешен пристап. Е одлична шанса пружена. Не најгледана. Тој секогаш ќе беше најгледана интервју. Макар и да беше конструктивно и да има СДСМ свест и сила да направат одлична промена. Но, не знам, види, они трнаа на закани на новинари. Имаше таму закани дека треба се апсат новинари. Буквално така е закани. Па еве го Зиков, истото зад... го бара. Да, еве Зиков тоа го бара, пази колега новинар. Ние, Окей, онда и ние да бараме и онда биде затворен. Па. Зошто да не? Така? Ама ја не можам. Не он, ама финансирите негови, шефовите негови. Би требало. Ние како Македонска асоциација на новинари сме во заседаваме и апсолутно ќе побараме да се осуди тој дел од настапот на СДСМ, кој што каде те прогласува за непријатели, уште инсистира на твоје апсење, на твоје затворење за критички поставени прашања на одстапен простор во медиите. Сам тоа беше. Продолжуваат и разговорите за законот за медиуми, останува неизвестноста. Последното е, ако можам само да видам, не, побегна таа вест, имаше, а еве го, Ван Хауте, добро е што партиите се согласија да предложат амандмани и да разговараат за нив. Па што има работа? Па добро, тоа дава надеж дека ќе се дојде до некое праведно решение. Но рековте дека, еве, пак, интересен ми е разговорот, многу суштински работи кажуват. Интересен ми е оној дел каде што, нели, говориме не само за избалансираноста, него говориме што ќе се примени. Вие рековте дека нема време да се примени. Не. Но имаше еден, како да се подпише еден, ако не се примени,
останува на сила стариот закон или ќе се подпише тој кодекс на однесување? Изборниот законник стапува на сила, кој што исто ги регулира представањето, медиумите и така натаму. И меѓу другото, види, во теке на еден процес, не само со овие настапиве на Зајав, Шекерински, Спасовски, на канал 5 и Сител, него водичките телевизии се отвораат и за коментатори, експерти од опозицијата. Така да ти не можеш да кажеш дека вестите се исти какви што беа пред две недели, пред три недели и сега. Во изминати од две-три недели, предходниот период. Така да, види, апсолутно ние имаме моќта да се саморегулираме, се да сме имаме моќта да проба да забрани изнесување, нели, да настапуваат нивни експерти, пратеници и така натаму, за да можат да инсистирате понатаму и видео, вие не напуштаат, а уствари, они дале забрани им се и вршат притисок на луѓето, на нивните луѓе да не настапуваат. Но, види, ситуацијата е смената, со тоа што јас сум на дилема како да го броиме во вчера. Значи, по минутажа одстапена е, а ми имало критички прашања. Епа сега, не знам, значи, тоа, не знам како ќе успеат амбасадите да, да си го објаснат сами на себе, дека мора да се отстапи простор, ама и тоа да биде не критички. Че он да ти удира, ти да му чучиш. Та нигде го нема. Многу ти благодарам за вечерашното гостување. Знам дека бевме обширни, но мислам дека многу убаво ги објаснивте работите што ова се случува, бидејќи на крајот на краиштата секој разумен и рационален човек ќе дојде до овие заклучоци кои ќе спласнат страстите на омраза спрема еден или спрема друг. Така, благодарам за поканата. Тоа беше се за вечер, во почитувани гледачи. Лека ноќ и пријатно.